Помеѓу производ и технологија има огромна разлика. Пример за технологија е ласер, а пример за производ е примена во одредена примена на ласерот. Значи, сега имаме милиони примени на ласерот, од CD диск, од, нели, некој си оружје, од обичен показател, козметичка примена. Значи, може да наброиме милион примени на технологијата. И тоа е една многу суштинска разлика, која што кај технологијата, кај вештачката интелигенција не се пренесува баш конкретно, затоа што се вика, тоа е сега, да речеме, вештачката интелигенција се смета како знаење, како промоција на знаење, не на технологија, и тоа е малце погрешно, затоа што тоа е сепак некој си вид на технологија и заради начинот на кој што се презентира, моменталните модели и технологии се носат во некоја скалирање во милиарди, во трилиони, кои што не раѓаат со резултати. Можеби намерно некогаш тоа се прави.